Чест ми е вечерва заедно со моите сограѓани тука да бидеме на отварање во Food Corner-от, во нашиот прв и единствен за сега мол, но се надевам не и последен. Им посакувам успех на сите кои што имаат отворено своји локали за угостителски услуги во шопинг молот во Food Corner-от и секако бројот да расне, да се збогатува понудата во нашиот град и кумановци да имаат кај да излегуваат и секојдневно да го поминуваат своето слободно време. Уште еднаш честитки и до инвеститорот, а лико проект, а секако и до сите инвеститори во Food Corner-от. Ми, значи, како обечамо, например, да за брзо време ќе буде и делот мол фастфудот готово, значи смо завршили и делот од игротека за деца. Значи фактички сада наши граѓани кои ќе дојдат овдека за имају место каде да јаде, да пие, па деца каде да играви, ќе буде, значи сада моментално е све комплетирано наш мол овдека. Значи нека мој се срешно овие инвеститори или овие ресторанти да работи, да има успех и тој најдобро. Времето на соработка со ресторанти, значи моментално ќе буде исто како молот, значи од 8 сати до 22 сатот. Ако случајно е потребно, значи може да стои во фастфуди до 24 сата да работи.